ве прашаме, што планирате вие како Стига во врска со инфраструктурата во Струмица? На Струмица им треба значајно унапредување на постоечката инфраструктура, како и градење на нова инфраструктура. Сигурно си свесен дека деновиве имаме некакви дојави за проблеми со водоснабдувањето, нешто на налик на она што беше минатата година со имањето проблем со манган во водата. Така да за мене лично ова е проблем број еден и нешто што мораме подитно да го решаваме. Затоа што, Миле, се утврди дека Струмица нема резервна варијанта во случај да немаме вода поради разна причина. Еве, сега е манган во, мислам, беше манган пред една година, веројатно сега пак ќе имаме нешто слично, но ќе мора очигледно пак да носиме вода со цистерни во градот. Во 21. век ова Струмица не смееме да си го дозволиме. Ние мораме да имаме резервна варијанта и јас веќе зборував во советот на таа тема. Прво нешто што треба Струмица да направи е да одвои пари за алтернативен водовод, претежно од пумпи на подземна вода, што ќе црпат подземна вода. Таа вода ќе оди во резервоар, што ќе треба да се изгради, и понатаму тој резервоар, водата од тој резервоар би се мешала со водата од езеро Футури што доаѓа во цевковод. И тука веќе ќе има некакви намалувања на концентрацијата на разни метали, во случајот може да биде дури и манганот, што е моментално присутен. Па на тој начин да имаме водоснабдување редовно за граѓаните и безбедно. Во случај кога целосно би немал никаков дотор на вода, тие пумпи би можеле да го одржуваат градот некој извесен период и да бидат дополнуван, нели? Но сега како што стои, ние имаме проблем и со едното и со другото. Видов дека некои програми заговараат и менување на цевки, што е во ред, но тие цевки ќе треба повеќе време, значи не е така едноставно тој инженерски прием. Ќе мора веројатно да имаме резервна варијанта до тоа. Ова што го предлагав минатава година и што уште го постојам за тоа, сметам дека треба да ни биде како резервна варијанта и лесно достапна во однос на останатите варијанти, па потоа да мислиме за нешто друго. Инфраструктура од друг калибар на Струмица и треба, на пример, да се направи обиколница околу градот, но и околу селата. Значи, тука зборувам она што е сега транзитниот пат, Климент Охридски, булевар Климент Охридски, да биде само булевар, а да има посебен транзитна сообраќајница, малце понатаму од другата страна на реката, на каналот што е овде кај Братство Единство, кој што би почнал од зона север и би завршувал некаде кај пручката со спојување кај Куклиш. На Куклиш исто му треба, значи, обиколница, но не само кај Куклиш, него сите села. Да имаме експресен пат до границата, тоа е многу битно, бидејќи сега овде кај силосите, кај што е кружниот тек, знаеш дека тука е почеток на делницата што оди према Бугарија. И таа делница е најфреквентната делница на пат со најголема фреквенција на возила во Македонија. Од најавите знаеме дека овде ќе се гради сега на местото на хотел Глигоров ќе биде Лидл, а на влезот на Струмица, кај клучката кај Макпетрол, таму ќе се гради Џамбо, веќе знаат граѓаните. Така да овие два трговски центри значајно ќе зголемат сообраќајот на Климент Охридски и ќе мораме да го растеретуваме тој сообраќај некако. Значи, обиколница подитно, што е можно побрзо, за да нема застој на градот. Така. Знаеш дека ова е магистрален пат, исто така, така да би се ослободил и товарниот транспортен сообраќај према Грција и према Бугарија со такви обиколници. Така. Инфраструктура на Струмица исто и треба во делот на спортски сали, значи градинки по населените места, еве на Муртино треба нова градинка. одредени алтернативни водоводи за населените места кои што сега се под закана на несовесни компании кои што копат во заштитните зони. Конкретно зборувам за село Муртино и Сачево, кај што е водата, но и на други места. Значи, еве, во Куклиш има проблем со водоснабдување и таму треба да има алтернативно решение за нив. Веројатно и ќе треба да има наводнување на посевите со техничка вода. За жал и Струмица троши скапа озонирана вода за наводнување по јавните површини, тоа мораме да го решаваме. Ние не смееме да трошиме скапа озонирана вода за полевање, туку да користиме поевтина техничка вода, што не